Дождовите кои деновиве ја зафатија цела држава се богатство за земјоделските посеви. Тие се повеќе од добредојдени, особено по сушното лето кога нема доволно влага во почвата. Врнежите кои се очекуваат и вечерва и утре се добар предуслов и за работите околу есенската сеидба. Но агрономите советуваат земјоделците да внимаваат со наводнувањето, особено во овој период кога не знаеме дали наредната недела ќе има нови врнежи или не. Многу грешки се прават кога земјоделците не водат контрола на наводнувањето, претеруваат некој пат со ѓубрењето и тука прават различни блокади на самите растенија и ги слабеат растенијата, наместо да ги направат поотпорни, ги слабеат растенијата и тие се лесен плен и за болестите и за штетниците, а и во исто време не го даваат очекуваниот принос кој што треба да го дадат. Значи, многу е битно контрола на наводнувањето, особено во услови кога не знаеме за наредната недела дали ќе има нови врнежи, ќе нема нови врнежи, значи, сѐ треба да се направи еден баланс со наводнувањето, со исхраната, за да го добиеме тоа што треба да го добиеме. Агроекспертите велат дека во овој период кога температурите варираат, може да дојде и до појава на некои болести кај растенијата. Затоа потребно е да се превземат сите агротехнички мерки за нивно целосно уништување. Инаку, дежурните од Управата за хидрометеоролошки работи информираат дека и денеска времето ќе биде променливо облачно со врнежи од дожд, а подобрување на времето се очекува дури од вторник.